През нашата човечка обврска е да застанеме и да го спречиме злото на Путин без разлика на нашата етничка, верска или професионална или друга припадност. Ние од ова дистанца се спротиставуваме на Путиновото зло со нашето најсилно оружје. А тоа е пишаниот збор, говорењето на вистината, односно разобличување на дезинформациите –